Започна второто полувреме. Женската селекција на Македонија го доби најтешкиот бараж противник за престојното светско првенство, што ќе се одржи годинава во Шпанија. Романија е противник постојан учесник на светските првенства почивајќи од 1957 година, на кој има освојувано златна, сребрна и бронзена медаља. Македонија секако е во малку подредена ситуација, но според изјавите на селекторот Симе Симески, ќе нема однапред предавање и девојките ќе се борат до последниот атом од својата снага. Првиот бараш меч ќе се одигра утре сабота со почеток во 17 часот во Романија, а реваншнат преворот ќе се одигра на 21 април оваа година во Скопје со почеток исто така во 17 часот. Инаку, освен бараш средбата Романија-Македонија, на програмата ќе бидат уште 9 бараш надпревари или сепкупно ќе се одиграат 10 бараш средби.